за браунфилд инвестиција со површина од 8000 квадратни метри, а согласно развојниот план на компанијата, капацитетите ќе се прошируваат до 21.000 квадратни метри до 2028 година. Во првите 5 години, односно во периодот 26-30 година, компанијата планира да инвестира отприлика, како што веќе беше споменато, околу 20-21 милион евра. Новата инвестиција ќе биде реализирана во ТИЦ Тетово и претставува уште една потврда дека стануваме атрактивна дестинација за компании кои работат во индустрии со висока додадена вредност и современи производни технологии. Планирано е во Тетово да се пренесе целокупното производство од Турција и Словачка. Особено значајно е што целокупното производство на контролни кабли на компанијата во иднина ќе се реализира токму тука од Тетово. Разговаравме и за потенцијални нови инвестиции од страна на инвеститорот, но и од страна на партнерите на инвеститорот, односно компаниите со кои што компанијата Џаво Автомотив соработува. Така што нашето однесување како влада во делот на државната помош е секогаш во рамките на она која што е вообичаена пракса. Инаку, што се однесува до процентите и бројките, тоа е вклучено во договорот кој што го имаме потпишано, така што не е нешто кое што отстапува од било какви нормални, еве би рекол, граници.